Во денешниот дневник на ТВМ ќе гледате. Сообраќајот и домакинствата кои се греат на цврсти горива најголеми загадувачи на воздухот во Охрид. Првото кино во Охрид било изградено пред точно 1 век. Потпишан меморандум за соработка со четвртата група партнер општини за поефикасно управување во општините. Продолжува растот на цените на угостителските услуги. Во Хаг отворен меѓународен регистар на штети предизвикани од руската агресија. За најавените и останатите содржини во дневникот ќе ве информираме по временската прогноза. Останете со нас. Трпе Инвест ви донесува метео на ТВМ. Во Охрид денес имавме сончево и многу топло време со максимална дневна температура од 21 степен Целзиусов. Во текот на ноќта, петок кон сабота, ќе преовладува претежно ведро и топло време со ноќни температури кои што ќе бидат во пораст. Во сабота на северозапад од британските острови над Атлантикот ќе се наоѓа центар на широко поле на низок воздушен притисок, кој што на британските острови, северозападна Европа и на југ од Скандинавија ќе условува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд, кои што ќе бидат проследени со засилен ветер. Во останатите предели од Европа ќе преовладува претежно сончево и топло време со појава на локална облачност. На Балканскиот полуостров утре ќе преовладува претежно сончево време со појава на локална облачност. Ќе биде ветровито и топло со дневни температури кои што ќе бидат во пораст и ќе се движат во интервал од 22 до 26 степени. Во Македонија во сабота ќе преовладува сончево и топло време со температури кои што ќе бидат во пораст. Ќе дува до умерен северен и северозападен ветер кој што ќе достигне брзина до 12 км на час. Минималните температури ќе се движат во интервал од 3 до 11 степени, додека пак максималните дневни температури во Македонија утре ќе достигнат од 18 до 28 степени. Во Охрид во сабота ќе превладува сончево и многу топло време. Минималната температура од 5 степени, додека пак дневната ќе достигне до 22 степени. Во Охрид во недела претежно сончево и топло време со појава на локална облачност. Минималната температура од 8 степени, а дневната ќе достигне до 22 степени. Во понеделник сончево и топло време со максимална дневна температура до 21 степен. Во вторник претежно сончево време со појава на локална облачност. Утринската температура од 5 степени, додека пак дневната до 23 степени Целзиусови. Тамаро е 25 години охридски водички лидер и препознатлив бренд. Обуките од менаџерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и на време пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет од секакви брендови по одлични цени. Вкусните печива од Дана Бела пекарата се веќе омилен појадок на многу потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Рибарата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домаќин. Тамаро, повеќе од маркет.
Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Сообраќајот и домаќинствата кои се греат со цврсто и течно гориво се најголеми загадувачи на воздухот во Охрид. Загадувањето е наевидентно во зимските месеци, кога се регистрираат повеќекратни надминувања на дозволените концентрации на загадувачки честици во воздухот. Загадувањето на воздухот е водечки фактор на ризик по здравјето на населението, кој предизвикува низа болести и зголемена смртност. Во процес на донесување е план за подобрување на квалитетот на амбиентниот воздух за општина Охрид, за кој денеска беше одржана јавна расправа. Во општина Охрид годишно во просек се губат 133 животи поради изложеност на загаден воздух, при што стапките на смртни случаи на хоспитализации поради респираторни болести во Охрид во периодот 2019-2021 година се повисоки од националниот просек. Клучни загадувачи на воздухот во Охрид се домаќинствата и сообраќајот. Домаќинствата претежно се греат на цврсти горива. Најголем дел од административните субјекти, училишта и установи во општината, како гориво за загревање користат нафта. Според податоците за возниот парк, достапни од 2021 година, во Охрид се регистрирани вкупно 19.160 возила, од кои најголем дел се доста стари, односно повеќе од половината се возила со низок евростандард. Ова се податоци од анализите во нацрт верзијата на планот за подобрување на квалитетот на амбиентниот воздух во општина Охрид, за кој денеска беше одржана јавна расправа. Критична загадувачка супстанца во воздухот во Охрид се штетните PM10 честички. Надминувањата на граничната вредност за нив се особено забележителни во текот на студените месеци, кога се регистрираат повеќе кратни надминувања на прагот на загадување. Законски, значи, за прагот на надминување на квалитетот на амбиентниот воздух, зборуваме еве например за PM10 частиците, прагот е 50 милиграми. Значи дозволен во општина Охрид во изминатата година, значи имало надминување 36 пати. Дозволено е, значи прифатливо е 35 пати, имало надминување на тој праг 36 пати и за таа цел, значи, се изработува овој акционен план за подобрување на квалитетот на амбиентниот воздух. Тие надминувања 36 што се регистрирани во општинава во изминатата година се всушност часовни надминувања, не се целодневни надминувања, меѓутоа најчесто се вечерните часови, попладневните, вечерните, раните утрински часови, кога всушност најмногу се грее. Значи, кога е студено, кога е поладно, тогаш се палат ќумбињата и тогаш се тие најголеми надминувања на PM10 частиците. Од индустријата нема големо загадување, според елаборатите, според интегрираните дозволи, значи се тие контролирани загадувачи. Планот за подобрување на квалитетот на воздухот содржи 17 мерки, при што акцент е ставен на енергетската ефикасност, субвенционирање на граѓаните за купување клима уреди за поставување сончеви колектори или геотермални пумпи за замена на цврстите фосилни горива со алтернативни начини на загревање на домовите, замена на системите за грејење кои користат мазут и дрва во училиштата и административните објекти, субвенционирање за набавка на велосипеди и електрични скутери, оптимизирање на сообраќајот во центарот на градот, зголемен надзор врз отворени градилишта за контрола на емисиите на прашина, како и организирање на ден без автомобили во Охрид се дел од предвидените мерки во планот. Според екологистите пак најгорлив проблем со загадувањето во сливното подрачје на Охридското езеро и понатаму е депонијата Буково. Знаете што се прави со таквите депонии кај што не се веруват материјал? Свесно се палат, за да се намали масата, за да може да се носи друг отпад и да се складира тамо. Али кој ќе изгори еден материјал кој е депониран тука и кој ќе се створи едно чадење големо, се закагува воздухот горе. Тоа е огромен проблем. Али, што да речем, не знам, мора да се преземат многу, мислам, работи кои треба да се решат во сливново подрачје на Охридско езеро. Прво да ви кажам дека, за да биде поднебјето во сливно подрачје на Охридско езеро богато со кислород, мора да се заштитат шумите и да се не уништуваат. Затоа што шумите ослободуваат кислород за дишење. И јас не бев, мислам,
за она што го побара во сниво, во подрачје на Охридско езеро, шумеви да се продолжат, заштитни шуми, посебни намени. Нацрт верзијата на планот за подобрување на квалитетот на воздухот во општина Охрид е најавен увид до 14 април, до кога граѓаните можат да доставуваат своји предлози и забелешки, пошто истиот ќе биде ставен на усвојување од Советот на општина Охрид. Партнерство за поефикасно управување во општините. Објавена четврта група партнер општини, со кои беше потпишан меморандум за соработка во рамки на проектот на USAID за зајакнување на капацитетите за искористување на ресурсите. Градоначалници и секретари на 17 општини од Македонија потпишаа меморандум за соработка и се обврзаа на унапредување на своите капацитети за ефикасно прибирање на приходите од сопствени извори, подобрување на капацитетите за планирање и наплата на локалните даноци, такси и надоместоци, пристап до надворешни ресурси и подобро управување со јавните финансии во согласно со законската регулатива. Директорот на проектот на USAID Македонија за зајакнување на капацитетите за искористување на ресурсите Бардил Марку ги представи клучните резултати од соработката со партнер општините. Истакна дека 48 партнер општини ги зголемија приходите од сопствени извори со просечен пораст од 22,32% во 2023 година, надминувајќи го значителниот раст од 10,26% забележан во претходната година. Дополнително, 14 општини кои изразиле интерес добиле помош за ажурирање на базата на податоци за данок на имот, што резултирало во просечно зголемување од 20,5% на наплатата на данокот на имот. Овие резултати значително допринесоа за просечниот пораст од 45% на приходите од сопствени извори во истиот период. На настанот им се оддаде признание и на 23 партнер општини од втората група, кои во изминатите 18 месеци со поддршка од проектот на USAID за зајакнување на капацитетите за искористување на ресурсите, ги зголемија своите административни капацитети за управување со општински јавни финансии, планирање и извршување на буџетот, фискалната транспарентност и отчетност, планирање и прибирање на приходи од сопствени извори, пристап до надворешно финансирање и подобра соработка со приватниот сектор, информираат од проектот на USAID Македонија за зајакнување на капацитетите за искористување на ресурсите. Изложбата на старите филмови, кои ги гледале охриѓани во минатото, ги врати спомените за старото кино во Охрид. Првото кино во Охрид, познато како кино Охридско езеро, било изградено во далечната 1924 година, пред точно 1 век, од страна на семејството Петковски-Мартиновски. Тогашната опрема, кинопроекторот, моментално се наоѓа во кинотеката во Скопје. Љубителите на филмската уметност велат тоа треба да биде музеј кој ќе може да го посетуваат граѓаните и туристите и да може да ја слушаат приказната за првото охридско кино. Изложбата на старите филмови кои ги гледале охриѓани во минатото ги врати спомените за старото кино во Охрид. Повозрастните се присетија на едни убави времиња, кога немало достапни телевизии и филмови како денес, туку цели семејства оделе во кино, за да може да бидат во чекор со филмската уметност. Првото кино во Охрид, познато кино Охридско езеро, било изградено во далечната 1924 година, пред точно 1 век, од страна на семејството Петковски-Мартиновски. Тоа кино е значено многу, затоа што, како што реков, тоа беше едина забава за охриѓани. Немаше тогаш кафичи, немаше посебни, све што беше се одвиваше околу киното. Мојот татко во тоа кино, како еден од првите киноапаратери, работеше во периодот од 1935 година, па се до неговото пензионирање 1975 година. Значи, цел негов работен век го помина тука. Апаратурата во тоа кино беше донесена директно од Австрија. Сега се сеќавам на тој проектор, работеше мојот покоен татко, таа беше од марката Херланго, а ние тогаш ја монтира некој си Ернес од Австрија, кој беше дојден со неговата сопруга Адела. Така да, тоа кино почна да работи негдека, значи од 1926 година па навака. Паун Кости како дете растел во тоа кино. Токму оттаму му се вродила љубовта кон филмот. До денес создал 7 документарни филмови, а за дел од нив добил и награди. Еден од неговите филмови го посветил токму на охридското кино, за кој доби награда Уника. До сега направив 7 документарни филмови, од кои
еден за киното Охридско езеро. Меѓу првите филмови што ги направи е првиот филм мене најдраг за се викат Американците од Малесија, кој македонска радио телевизија на времето го прикажуваше, најверојатно се наоѓа негдека во нивната архива, можат секое време да го пуштат. Тоа е еден документарен филм кој го опфаќа печалбарството после индијанското востание, одењето во Америка, така да другите филмови се исто така три поврзани за рајонот Малесија, додека последниот беше за со кој учествував на Манаки, на 31-то издание за документарен филм на Манаки. Тоа беше филмот киното Охридско езеро, за кој добив меѓународната награда Уника. Пред тоа, една година пред тоа, во 22 година, исто така учествував на Манаки, 30-тото издание за краткометражен документарен филм, и на него ја добив првата награда за хотелот Радич, првиот хотел во Охрид, меѓу првите хотели, Гран при наградата. Старото кино во Охрид денес е нем сведок на едни убави времиња. Тогашната опрема, кинопроекторот моментално се наоѓа во кинотека Скопје. Љубителите на филмската уметност велат треба да се направи музеј кој што ќе може да го посетуваат и граѓаните и туристите и ќе може да ја слушнат приказната за првото охридско кино. Продолжува растот на цените на угостителските услуги. Во март годинава, споредено со истиот месец минатата година, цените се зголемиле за 6%. Според податоците на Државниот завод за статистика, индексот на цените на угостителските услуги во март годинава во споредба со февруари е зголемен за 0,2%. Споредено по групи на услуги, зголемување е забележано во групите храна за 0,3% и алкохолни пијалоци за 0,1%. Индексот на цените на угостителските услуги во март годинава во однос на истиот месец од минатата година е зголемен за 6%. Кумулативниот индекс на цените на угостителските услуги за периодот од јануари до март годинава во однос на истиот период од минатата година е зголемен за 6,2%, додека во однос на декември 2023 година е зголемен за 0,7%. 50 години постоење на Сдруженијето на пчелари од Охрид. По повод овој голем јубилеј, гости на денешното издание на емисијата Прашалник се Наум Трпчевски, председател на Сдруженијето, и Сашо Трпески, секретар на Пчеларско Сдружение Охрид. Прашалник со Сонја Рилковска следува веднаш по првото издание на Дневникот. Следуваат вестите од светот. Албанскиот парламент со 110 гласови за, 1 против и 1 воздржан го усвои законот за амнестија. Пред гласањето салата ја напуштиле демократите приврзаници на Љуџзим Баша, пренесуваат албанските медиуми. Албанскиот министер за правда, презентирајќи го предлог законот за кривична амнестија, рекол дека од овој закон директна корист ќе имаат 1100 затвореници, согласно кој 700 затвореници ќе бидат ослободени веднаш, а на 400 ќе им биде намалена казната, а на 2700 лица ќе им биде укината условната казна. Амнестијата се однесувала за жени над 50 години, мажи над 60 години и лицата под 18 годишна возраст, кажал министерот, а се однесува на осудениците мажи кои имаат помалку од 4 години затворска казна, жени и малолетни лица на кои им остануваат уште 5 години од казната. Од амнестијата се исклучени осуденици за семејно насилство, организиран криминал и трговија со голема количина дрога. Снежна бура проследена со силен дожд и снег го зафати североистокот на САД. Неколку луѓе загинале, а поголем број се повредени во одделни инциденти во Њујорк, Пенсилванија и Њу Хемшир. Силните ветрови и обилните врнежи од снег урнале дрвја и далноводи, поради што во еден момент речиси 700.000 домови и деловни објекти останале без напојување со електрична енергија. Десетици авионски летови во регионот биле откажани или одложени, а многу училишта и јавни установи биле затворени, пренесува CBS News. Дел од кран паднал од зграда во изградба на мост во американскиот град Форт Лодердейл на Флорида, при што загинало едно лице, а 3 се повредени. Загинал градежен работник, а дел од кранот паднал врз автомобил, при што биле повредени 3 лица кои биле во автомобилот, соопштиле властите, пренесува Reuters. Засега не е познато што го предизвикало падот на кранот. Истрагата е во тек, а мостот бил затворен за сообраќај.
Во Хаг отворен меѓународен регистар на штети предизвикани од руската агресија, соопштила заменик шефицата на кабинетот на председателот на Украина Ирина Мудра за време на конференцијата Враќање на правдата за Украина. Треба да се формира комисија за компензација која ќе ги доделува исплатите и моментално се работело со меѓународни партнери за подготовка на правен инструмент за формирање на оваа комисија. Во тек се консултации за полнење на фондот за компензација со замрзнатите средства на Руската Федерација, бидејќи агресорот мора да плати за страдањата на земјата, рекла Мудра. Дигиталната платформа ќе имала регистар од 40 категории, меѓу кои смртни случаи, сексуално насилство, телесни повреди, тортура, принудно раселување и преселување, губење на имот и приход, оштетување на инфраструктура и други државни објекти, оштетување на историското и културното наследство и оштетување на животната средина, а ќе можат да аплицираат физички и правни лица како и државата Украина. Тука е крајот на првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Пријатно!